Почитувани гледачи, продолжуваме со делот на Менет за здравје. Што значи правилно доење? Кои се најчистите дилеми и прашања што ги имаат мајките кога за прв пат ќе го земат своето новороденче? Моја денешна гостинка е Наташа Джамбазовска, медицинска сестра и едукатор по доење од клиничката болница Аджи Бадем Систина. Добре дојдовте во магазин Здравје. Добре ве најдов и благодарам за поканата. Бебе кукла, да. За, нели, правилно да им покажеме на нашите гледачи што значи правилно доење, кои се техниките на доење. Меѓутоа, за почеток, Наташа, зошто е важно, односно колку е важно мајчиното млеко во првите месеци од животот на бебето? Така. Мајчиното млеко е еден примарен извор на захранење на новороденчето, така да богато е пред се со протеини, масти, витамини. Посебно е битно првичното млеко, да речем колострумот, кој е исклучително богат со антитела, кои се битни и практично представуваат како пасивна имунизација на едно бебенце. Затоа ние преферираме да се дојат бебињата, посебно да се стави веднаш после породувањето бебенцето, побрзо, за да се стимулира, да се отпочне доаѓањето на млекото. И тој колострум во милилитри е негде околу 5 до 7 милилитри, меѓутоа е тоа доволно за едно новороденче и ние исклучително важно е и преферираме тоа да го прими во почетокот веднаш бебенцето што е можно побрзо. Мајчиното млеко не само што е битен за примарен развој, за брз раст на бебенцето, битно практично за имунолошкиот систем е добро, не само заради тоа, не само заради ова што спомнав дека практично е богато со антитела бебето, битно е исто така не само за тоа, него велат дека и тој психолошки момент, дека бебињата што се да поврзаноста со мајката, што ќе му ја даде мајката сигурноста со преградката, со гушкањето, велат дека влијае во создавањето на карактерот во текот на целокупниот живот. Незамедливо е мајчиното млеко. Светската здравствена организација вели дека во интензивно доење до првите 6 месеци да биде. А понатаму, да речем, најидеално, може би е до година дена, но тоа не значи дека стрикно треба да се придржуваат мајките до тоа време. Некои има што ги дојат и до 2 години, значи тоа сепак... Но и повеќе од 2. Да, и повеќе од 2. Тоа секако дека е одлука и на мајката. Но првите 6 месеци се клучни за нормален развој и раст на едно бебенце и секако за добар имунолошки систем за понатаму во целокупниот живот. Јас да ги повикам и нашите гледачи дека може да се јават во живо и да постават прашање, доколку имаат прашања за денешната тема и нашата денешна гостинка. Наташа, кога ќе се породи родилка, тој прв момент кога ќе го дадете новороденчето, како треба да биде поставено и кои се тие први прашања кои што ги поставува мајката? Так. Организмот на една мајка, како што се припрема во првите 9 месеци за породувањето, така и после породувањето се припрема за самиот процес на доење. Доењето е вештина која треба да ја совладаат и мајката и бебенцето. Во почетокот секако првите денови, да речам, до првите 2 недели се малце напорни и треба многу поддршка на мајката. Ние во нашата болница, доколку мајката е породена по природен пат и доколку се чувствува добро, тогаш нашата колешка акушерка веднаш веќе и на боксот го става бебето на града и велат дека тој момент е незаборавен. Доколку е породена со царски рез, во тој случај, во моментот кога ќе ја спуштат во соба мајката, ние го носиме и помагаме на мајката да го стави бебенцето на града. Значи, во почетокот секако е напорно и тешко, затоа што мајките не се толку мобилни, им треба помош од нас, медицинските сестри. Има неколку положби што се, вака што се преферираат, посебно во почетокот, и пак ќе нагласам секако дека е многу битна помошта од
медицинските сестри. Во почеток од мајките се со многу прашања ќе бидат и многу сугестии од други луѓе, во принцип дека треба одма да го стави, често да го става, зошто не цица бебето, нема доволно млеко. Значи, тие се прашања што често и ги поставуваат на мајката. Меѓутоа, најбитно е да мајката има поддршка, но не да има да биде под притисок. Значи, во почеток... Во опуштена атмосфера, секако. Во опуштена, затоа што тоа практично е најбитно. Многу често прашуваат што треба да прават за да надоаѓа млеко. Најбитно е мајката да биде цврсто решена и убедена дека сака да го дои собственото дете. Да биде опуштена, смирена, да пие течности, да одмара, затоа велат бебе спие, мајка спие, и да го става често. Значи, тоа е најбитниот услов да се става бебето често на града. Затоа што... Да, секако ќе продолжиме за тоа колко е важно често да, нели, да биде бебето на града за да може мајката да го дои. Да им дадеме предност на нашите гледачи. Имаме гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав до вас и до гостинката. Едно прашање до гостинката, ако може. Повелете, ве слушам. Имам внука, 3,5 години. Уште ја дои мајка. Како може да ја одбијаме? Не можеме да ја одбијаме? Си бара, а све ја. Дали има ефект ова млеко што го пие или нема? Или... Ме интересира некој одговор од гостинката да се дај да можеме да ја одбијаме. Не Ако можеме може никако да ја одбијаме. 3,5 години ќе се земи столче, ќе се седни, ајде, ќе рече на мајка и дај ми да. Так, ви благодариме за прашањето. Секако имавме и во текот на емисијата да поставиме такво прашање, така. Мобите, еве нашата гледачка самата се јави. Значи, 3,5 годишно дете кое што се уште цица има две прашања во ова. Колку всушност е ефикасно тоа млеко, нели, што го добива, но и како да се одвикне детето од оваа навика? Како да се одвикне, тоа веќе, да речам, повеќе може би желба на мајката. Значи, не може да се... Треба малце повеќе да речам да внесат други работи, да речам во текот на ноќта, ако бара, обично повеќе во текот на ноќта бара да се дојат бебенцата во таа возраст. Они повеќе не заради млекото, него повеќе заради близината до мајката. Значи, да видат да внесат, значи, или чајче во тој период кога бара бебенцето. Многу често некои велат да се тргне бебето неколку дена да биде кај некого. Тоа мислам дека, јас лично мислам дека повеќе ќе му предизвика стрес на бебенцето. Да се замени, значи, во тој период кога бара бебенцето, да се даде или чајче, или може би сокче, или вода, или да му се одвлече вниманието со друга некоја активност. Да. Малце тој процес е тежок, неколку дена, нели, ке се помачите, но не во смисла дека треба бебето неколку дена да се тргне од мајкат. Но веќе би требало да не го става на града, затоа што веќе тоа преминува во друго поле, да речам, премногу е преврзано бебенцето до мајката. Значи, некоја активност друга што ќе му одвлече на бебето внимание, малце повеќе да се потруда, значи да не биде тоа со викање, со објаснување, убаво, сепак тоа не е баш... Смирено и да бидат малку трпеливи неколку дена. Да. Секако, јас се надам дека нашата гледачка е задоволна од одговорот. Имаме гледачна линија, повелете, во програма сте? Повелете, ве слушаме. Дали имаме гледачна линија? Ало? Да, повелете, ве слушаме. Ало, здраво, добро утро, имам праш. Повелете, ве слушаме. Имам прашање до гостинката. Повелете, ве слушаме. Значи, вака, бебенцето ми е 50 дена. Ве слушаме, старо... намалете го телевизорот и поставете го прашањето. Бебенцето ми е старо точно 50 дена. Сакам да прашам. Значи, пробавме со доење од самиот прв ден,
и можам да кажам дека беше успешно доењето, но веќе како минуваат деновите, бебето како да има изразена потреба за дохрана, плаче, раздразливо е, колку и да инсистирам да го ставам награда, неуспешно. Кога ќе му дадеме дохрана, го испива целото млеко, не повраќа. Дали и јас некаде грешам, внимавам максимално на исхраната, пијам чаеви да ја поттикнам лактацијата, но таа потреба за млеко до дохрана останува. Зошто е тоа така? Да напоменам, не ми е прво дете, напротив, трето ми е. И со ниједно немам успешен доенички стаж. Секогаш е исто, вака, отприлика, првиот месец ке цица, веќе после тоа не можеме таа релација да ја одржиме. Каде јас грешам во целата моја работа? Так. Ако може да ми одговори гостинката, фала многу. Дали тоа значи дека недоволно млеко или може би... По прв показател дека бебето, јас сепак мислам треба да се консултира со педијатарот, значи ако бебето напредува во тежина, тогаш не би требало да внесуваат дохрана. Значи ако е добро во тежина, значи мајката има доволно млеко. А ако не е добро во тежина, тогаш ќе им даде релации посебни докторот колку да внесуваат од адаптираното млеко. Може би треба да пробаат да трае подојот подолго на една страна, затоа што тоа што ќе го држи бебето сито мастите, што ќе му дадат енергија и што ќе го заситат, се лачат после 10-та минута. Значи, подојот да трае подолго 20-25 минути на една страна, па потоа да се понуди другата страна. Мајката да пие течности, да јаде калорично во исхраната, не обилно, него покалорично, значи да внесуваат повеќе протеини, јајца, месо, да биде одморена. Исто така многу битно е дали подојот е успешен, да речам најбитно е положбата како се дои бебинцето. Значи секогаш да види, еве тука ќе покажам и со куклата, значи ако го дои во седната положба, бебето хоризонтално да биде свртено со главата и со телото на кај мајката и брадавицата да ја има фатено добро, значи повеќе да биде долниот дел во устата на бебенцето. Да не цица во празно бебето, значи да нема празен простор помеѓу устата и брадавицата на мајката, значи убаво да биде опфатен. Прв показател дека бебето убаво цицало е ако е после подојот градата е празна. Значи, положбата е многу битна. Убаво да биде в устата на бебето брадавицата, да не го остава мајката да седи само, значи 5 секунди бебето треба да се одмори и да продолжи. Тоа е правилниот ритм за доење. И да трае подолго самиот подој. Значи, да не ги менува брзо страните. Прво тоа да се проба, пак ќе речем да обрне на исхраната и да се консултира да со прво педиатр. Со педијатарот, затоа што ако бебето напредува, нема и ако веќе да, ако се дава адаптирано млеко, да се дава во помали количини, не повеќе, затоа што тоа ќе го засити, ќе спие бебето, нема да сака так. После да цица. Така. Имаме уште еден гледач на линија, повелете во програма сте. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Да прашам дојлка сум, имам бебенце стара 2 месеци. Сега на почетокот цицаше со помош на силиконски, бидејќи е родена со помала килажа, но подоцна нели почнавме без силиконските. Сега прашањето ми е со левата брадавка немам никаков проблем, меѓутоа на левата ми се појави како мала раничка. Е сега јас мачкам, ја третирам, нели после подојот, меѓутоа веќе следниот подој повторно ми се прави раната. Мислам, не знам како би ми заздравила седор, нели цица бебето. Тоа ми е прашањето, како да третирам за побрзо да ми заздрави. Многу ме боли, значи кога цица од левата, меѓутоа не знам, нешто поефикасно или слично. Ви благодарам за прашањето. Уште еден проблем со кој се соочува. Да, се случува, да. И ние некогаш препорачуваме силиконски брадавки кај негде каде што на вистина се многу рамни, па му е потешко на бебенцето да фати, да отпочне тој процес на доење. Значи, сега има на пазарот многу креми што содржат природни препарати кои не му сметаат на бебето. Слободно нека ги мачка мајката често, може и со самото млеко да ја намачка брадавицата и пак ќе речам дека тука
веројатно се појавил проблем затоа што не било убаво позиционирано бебето. Иначе бебињата не ги сакаат исто двете страни. Не значи дека на една тако добро се отпочне да цица, дека и на другата. Значи, пак ќе речам, добро да се опфати... И тие се бираат и бебињата. Е, така, да биде целата во устата и пола од темниот дел кој се вика ареола, да биде во устата на бебенцето. Значи, добро да биде позиционирано, ако го дои во седната положба, може слободно да се стави перница, да го фиксира, да не седи бебето доле, па мајката на него. Многу често тогаш се појавуваат вакви проблеми. Ако не им успее, значи тоа може да продолжи со силиконската брадавка да го дои, но сепак и со неиза, значи да нема празен простор помеѓу устата на бебето и градата. Значи убаво да биде фиксирано бебето. Од тие причини, значи заради несоодветна положба се појавуваат. Значи положбата е многу важна. Многу битна, да. Така, јас се надевам дека нашата гледачка е задоволна од одговорот. Наташа спомена дека првите часови, првите денови е многу важна поддршката и помошта што имаат од медицинскиот персонал, додека се уште се мајките во болница. Меѓутоа, што се случува кога ќе си отидат дома? И овде исто така постојат многу прашања и дилеми. Дали додека спијат може да го дои? Може ли да се случи да го загуши бебето ако заспијат во текот на доењето? Така. Нормално дека посебно првата ноќ е попроблематична. Почесто бебињата плачат заради тоа што осеќаат промената и нормално родителите се возбудени, посебно ако е прво бебенце. Осеќа бебето тоа и знае често да бара да става на града и да се гушка. Значи, ние велиме до првата контрола ке педијатар, бебето дење и ноќе да цица, да нема размак помеѓу подоите повеќе од 3 часа. Доколку мајката сака да биде бебето само на мајчино млеко, значи, почесто треба, може и порано од 2 часа. И во првите две недели практично бебето ке бара почесто да се дои. Зошто? Затоа што млекото убаво не е надојдено, затоа што повеќе спие од што влече и затоа од тие причини ке бара често. И затоа, бидејќи тој процес не е толку лесен, им велиме на мајките исклучиво на тоа да се сконцентрирате. Се друго што е поврзано со бебето не е толку битно. Оти битно е доењето заради правилниот раст и развој на бебенцето. Значи, само на тоа да се... Што доколку да спијат, нели, обично ако такви спие момент? Бебето, а поминува 2,5 сати, 3, треба да го разбуди мајката и дење и ноќе, велам, до првата контрола, додека не им каже докторот дека добро напредува во килажат. Како ќе го разбудат, ќе му сменат памперс, ќе го расоблечат, ние велиме дома температурата да биде околу 23-24 степени, да не биде претопло, да биде тенко, памучно облечено, да не биде препокриено, затоа што ако е многу топло, ќе спие повеќе бебето. Значи, ќе му сменат памперс и всушност така ќе видат дали е бебето измучкано, оти тоа е репер дека убаво јадело. Често прашуваат како ќе знам дека бебето е добро нахрането. Им велиме доколку после подојот градата испразнета, ако бебето мучка на 3 сати, кога ќе почне да станува столицата златно-жолта, тоа ви се знаци дека бебето убаво јадело. Може ли исто така мајката додека спие или во креветот до себе да го стави бебето за доење, да заспијат и двајцата? Може да настанат некои проблеми во тој дел? Па се да не ги плашиме, нели, во почетокот и другиот член на семејството, нели, е тука, па може во легната положба да го дои, но секогаш посебно во текот на ноќта да биде со придушено светло, значи да не биде во темница. Повеќе преферираме да биде во седната положба, но тоа не значи дека не може да го дои и легната, но секогаш да има тука во почетокот, да има некој тука што ќе внимава да не се случи тоа, затоа што практично бебето не разбира што е ден, што е ноќ, така да може мајката цел ноќ да седи со бебенцето, а во текот на денот да спие. Значи, треба време во тие првите две недели да се воспостави нормален и ритам и на спиење и на јадење на целото семејство. Тоа е нов момент за кој треба време да се прилагодат едни на други. Так. И затоа е секогаш помошта од семејството многу битна.
Така, Наташа, времето во денешната емисија ни помина. Јас ти благодарам што беше наша денешна гостинка и што едноставно сподели совети кои што се надевам, а и од она што ни се јавија нашите гледачи, им се од голема помош на сите оние мајки кои што се сега со бебињата дома. Ви благодарам многу, се надевам дека ќе се видиме повторно. Секако во некоја следна прилика има многу што да се зборува на оваа тема. Благодарам. Ви благодарам за гостувањето. Она што сега следува е блокот реклами, па се враќаме во студио. Малку поинаква викенд забава. За сите големи и мали. Шарен. И распеан викенд забавник. Сабота и недела, 10 часот и 20 минути. Каде ли ги стави, Господе Боже? Каде се парите, ајде? Ах, каква лисица си! Една копија од документи ви ја фрли в лица на Бехиќе. Пред сите кажав дека таа е убила мајка ми. Таа кога слушна и избега, не знам каде отиде, се качи во такси и отиде, може е во Истанбул. Не може никаде да избега, таа е веќе во нашите раце, Зулейха. Дојди ти со мене. Всушност, Бехиќе била убиецот на мојата стрина. Што? Се спасуваш, Бехиќе. Си мисли дека може да избега. Вечерва, 21 часот и 10 минути. Горка земја. Не пропуштајте да го искористите неверојатниот бонус од 15.000 денари за вашиот нов Philips телевизор по супер цена. Да ве подсетам, ова е селеногин. Препорачливка е вртоглавици, зујање во ушите и подобрување на циркулацијата на крв во екстремитетите. Селеногин. Почувствуваја моќта на инспирацијата. Славиме заедно 10 години ДМ со попусти до 35% на одредени производи за чистење и нега на алишта. Префрли се на луто. Пресечи ја рутината со новите Аргета пикантни вкусови. Аргета, добрата страна на левот. Затоа што ме поврзува со најблиските, ме инспирира и охрабрува, ме забавува и радува. Учам и откривам нови светови. Влезете во светот на А1 Комбо. Направете пакет со мобилни линии, интернет и телевизија и добите неверојатен попуст од 21.000 денари за нов телевизор или смартфон по ваш избор. А1. Секој твој свет. Инспирирани од природата, создадовме нов систем на печење за совршени резултати во готвењето. Овозможен од нашата AeroPerfect технологија. Беко дава 7 години гаранција на вградна техника и 60 дена тест период, бидејќи сме сигурни во нашиот квалитет. Беко дава повеќе, трае подолго. Дистрибуирано од Нептун. Умекнува семана, ја оживува твојата облека. Со својот долготраен мирис и формула против туткање. Без разлика на дневните активности. Вашата облека останува секогаш свежа, задржувајќи ја првобитната форма и свежина. Семана. Свежа од утро до вечер.
Што е тоа црвен попуст? Сетек со црвени, најнамалени цени. Побарај црвената цена за бела техника, лаптопи, телевизори, мобилни, IT и сите мали апарати. Црвените цени се подобри дури од акциските цени. Сетек. Купи си сел техника. Длабоко во кошницата се крие скапоцено богатство. За обновување на вашата коса, откриете го Botanic Therapy Honey and Beeswax со багремов мед и заштита од пчелин восок во формула што ги пополнува пукнатините на оштетената коса. Интензивно ја обновува косата од коренот до врвовите. Косата е посилна, помалку кршлива и е заштитена. Botanic Therapy Honey and Beeswax. Гарније. Природно. Мултидисциплинарен истражувачки тим од медицинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје спроведе инвиво истражување за дејството на G132+ Natural, оценувајќи ја неговата антиоксидантна и антиинфламаторна моќ кај вирусните инфекции, а за модел беше користен вирусот на SARS-CoV-2. После третманот со антиоксидансот G132+ Natural, резултатите покажаа намалување на индексот на оксидативниот стрес за два пати и параметрите на инфламација, тоест во спаление од 3 до 6 пати. Оваа студија покажа дека дневното користење на G132+ Natural е ефикасна и потентна терапија која му обезбедува одбрана на организмот од вирусните инфекции и го јакне имунолошкиот систем. Здраво, ова е Тео, кој не чека и ја чисти матната река. Видете ја веда, таа со скейт скок го брка целиот смог. И Никола е тука, кој со еден удар прави зелени чуда. А Марија погледнува остро и бум, нема валкан простор. Сега секој може да биде екохерој. Осми ликовен конкурс на Ладна за деца од 4 до 10 години. Замисли го твоето мало какво што го посакуваш. Претвори ја замислата во цртеж и цртежот закачи го на ladna.com.mk. Боите во раце и ги очекуваме вашите најчисти мала. Најбоље ствари обично су једноставне. Попут модерних линија апартмана Лаванда. Припремите све за своје госта на време. Опремите свој апартман у истом јединственом стилу уз одлични цијене. Прима, штеди за обитељ. Не пропуштајте Lucky Days во Нептун до 11. април. Денови на среќни купувачи. Најголеми попусти. Ајде во Нептун на Lucky Days. Побрзајте. Нептун. Живеј подобро секој ден. Страдате од диабетес и покачени нивоа на шеќер? Дали вие сте дел од лицата со оштетен вид и здравје на очите, бубрезите, срцето или мозокот како последица на високите нерегулирани нивоа на шеќер во крвта? Повеќе од 460 милиони луѓе во светот имаат диабетес. Оваа болест е директна причина за смрт на над 1,5 милиони лица секоја година. Дали знаете дека секој пети човек на возраст над 65 години има диабетес? Главен ризик и причина за срцев и мозочен удар, откажување на бубрезите, оштетување на видот и појава на слепило. А болеста многу често може да остане недетектирана долго време. Мене од шекерот ми се направија големи проблеми и компликации со бубрезите и на нервите. Користев терапија и минерали, меѓутоа немаше подобрување на резултатите. Здраво, јас сум Марин Бабич. Дали знаете дека и во нашата земја околу 200.000 граѓани страдаат од диабетес, а од неговите последици годишно умираат околу 20.000 луѓе? Болеста се јавува многу подмолно, многу мина и не знаат дека ја имаат, а доколку се остави без контрола покачениот шекер, може сериозно да ги оштети крвните садови и да доведе до појава на инфаркт или мозочен удар. Но, овие оштетувања може да се намалат. Ова се пораките од најголемите изражувачки центри во Америка, кои ги открија најдобрите природни состојки со кои ќе подобрите регулацијата на шекерот во телото и ќе ги заштитите крвните садови. Затоа ви го представувам Диабетол Форте со алфа-липонска киселина, екстракти од горчлива диња, карела и цимет и минералите цинк и хром. Со препаратот Диабетол Форте значително имам подобрување. Нивото на шекерот се намали, а исто така и не чувствувам болки во нозете и во бубрезите. Еден пријател ми спомна за Диабетол Форте и е за прв пат после долго време мене шекерот ми е стабилен, не ми шета горе-доле, а и видот ми се изостри.
Најмногу ме радува тоа што се природни, што ем помага за шикерот, ем помага за заштита на крвните садови. Јавете се веднаш и нарачајте Диабетол Форте по промотивна цена од само 995 денари за едно пакување. Доколку нарачате две пакувања, ние ќе ви дадеме уште едно гратис за само 1990 денари. Купи и играј за Fiat Panda. На луто. Пресечија рутината со новите Аргета пикантни вкусови. Аргета, добрата страна на лебот. Дали е тоа романтичната вечера што ја планиравте? Дали е тоа говор што го подготвувавте со недели? Не дозволувајте на дуеноста да ви го расипе моментот. Бидете спокојни и чувствувајте се здрави. Еспуми Сан помага да се ослободите од надуеноста. Никола прави ужина со три лажици милена и со една рака бадеми. Баба Маре сака кулачот да е мек однатре, а крцкав однадвор. Додека на Саше, мама секоја година му подарува звездички. Тука е Јана со незиниот трик. Само милена, оди во кремот. Само за твоите омилени деликатеси. Плазма, се што ти треба. Еј, здраво! Знаеш ли зошто Монте е толку вкусен? Затоа што во него има многу вкусен чоколаден крем и крцкави лешници со многу здраво млеко. Монте, добар во секој поглед. Секогаш во Плус. До 3 месечни плати дозволено пречекорување. И Mastercard Debit Contactless картичка, со која можете да повлекувате готовина од сите банкомати во земјата без провизија. Халкбанк. Важни се луѓето. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание. Магазин продолжува во понеделник. До тогаш имајте убав викенд и гледајте Сител. Довидување. Не ви се допаѓа како изгледате на утро? Повторно сте уморни на работа? Заморот ве прави гладни? За максимална енергија потребен ви е квалитетен сон. Само до 17 април искористете ги најголемите Дормео саемски попусти до дури